Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе поднесе иницијатива до Собранието за формирање на анкетна комисија за разгледување на состојбите во енергетскиот сектор. Формирањето на анкетната комисија го бараат со цел да се види што е превземено во изминатиот период за спречување на енергетската криза, која што зема сѐ поголем замав. Повторно прогласување на нова енергетска кризна состојба, како и досегашните, ќе бидат или со мал или без никаков ефект за подобрување на животниот стандард на граѓаните. Владата и оваа кризна состојба ќе искористи за делење на тендери во четири очи на ново формирани компании за ископ и транспорт на јаглен, блиски до власта. Наша обврска како пратеници е да вршиме надзор врз работата, односно неработата на владата, да провериме каде и како досега се потрошени парите за ублажување на енергетската кризна состојба и како и каде се планира да се потрошат парите за евентуално нова енергетска кризна состојба која ја најави власта.